Добро вечер, вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Дансе Макабре со своето 544-то издание. Дансе Макабре е филмска емисија која на секој можен начин се обидува да ги промовира пред се квалитетните филмски остварувања на домашниот аудиториум, а голем дел од тие филмови доаѓаат токму од филмските фестивали, кај што е епицентарот на квалитетот на филмската уметност. Кога се филмски фестивали во прашање во нашата држава, секогаш во емисијата барем добивате мој личен патепис, конкретно за сето тоа што сум можел да го погледнам на овие фестивали, па добивате отчет, барем во најмала рака од двата најголеми фестивали кај нас се разбира, доколку ми е овозможено да присуствувам, а надвор од државата не ни можам да известувам со оглед на тоа што има некоја малумна практика избрани домашни филмски работници да се пратат на странски фестивали само ако игра домашен филм на фестивалот, што се разбира дека е реткост, а во сите други случаи и години нема потреба да се поддржи работењето на филмските критичари надвор од нашата држава. Јас не сум еден од тие избраници кои што имаат можност да шетаат, без разлика на тоа што во рамките на емисијата сум рецензирали јадници филмови и гостувале сите значајни домашни режисери во неа. Гејткиперите во мојата професија имаат секојаш предност, што значи дека нема што да барам јас на Канскиот филмски фестивал. Меѓутоа тоа нема да ме спречи да го следам фестивалот од далечина и да си ги бележам во календар филмовите за кои надолго и на широко ќе се дебатира во емисијата, со надеж дека ќе може да се погледнат на домашните филмски фестивали, а веќе неколку и стана достапни дигитално, за кои што имав можност да ги погледнам, па затоа и го правам овој преглед на филмови кои на хартија пред се делуваат највпечатливо, односно најпривлечни се за око, барем во контекст на промо материјалот кој што е на располагање за нив, па кога ќе станат достапни, ќе бидат коментирани од моја страна во детај во рамките на емисијата, како што тоа било со години наназад, ако не во ова, тогаш во ТВ 103, ако не во ТВ 103, тогаш во видеологија. Така што во која и да е емисија која што авторска емисија која што работам, ќе добиете мој коментар за филмовите за кои што ќе ви ги напоменам во рамките на оваа емисија, кој што сметам дека се дигна најмногу прашина на нив на Канскиот фестивал. А на почетокот на емисијата слушнавме две прекрасни композиции за бендот за кој што се дига најмногу прашина моментално во рок-н-рол сцената, односно станува збор за момците од Sleep Token, односно станува збор за англиски бенд кој што доаѓаат од Лондон, кој прават еден прекрасен амалгам на прогресивниот рок-н-рол и метал со тоа што може да се нарече инди поп или тоа што може да се нарече модерен R&B, и тоа го прават на доста уникатен начин со оглед на тоа што изминатите неколку години во рамките на овие пространства, односно на жанровски конотации, можеби најизвикани беа Leprous, како еден од тие бендови кои што доминираа во таа спрега помеѓу поп напевот и дисторзираната музика. Меѓутоа, Sleep Token се една од нивните најсериозни конкуренции кои што го издадоа во мај нивниот трет студиски албум, со тоа што бендот издава од 2019 долгосвиречки албуми, односно го издадува новиот албум Take Me Back to Eden, од кој што имавте можност да ги слушнете композициите Chokehold и The Summoning, кои што беа првите синглови кои што се појавија од овој албум, издаден за Spine Farm, и ќе слушнеме од него уште две композиции, без разлика на времето кое што го имаме на располагање. Наставно албумот е едно од најквалитетните рок-н-рол дела на барем сега за сега во текот на оваа година. Ја слушаме The Apparition и War, кои што исто така се наоѓаат на Take Me Back to Eden, односно третиот нивен албум. Претходниот беше издаден пост короната 2021, односно This Place Will Become Your Tomb, а првиот им беше пред короната, односно Sundowning. Така што се враќаат момците со ова одлично студиско издание, кое што говори за квалитетот кој што го поседуваат одличните Sleep Token.
Дансе Макабре е емисија во која 14 сезони се зборува за уметност, се борба против лицемерието, зависта и користолюбието, и тука уметниците се вистински херои, а не политичарите, и секој издание е на мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да ја доближи квалитетната музика до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста. Вечером има закажано полноќен танц со смртта по 544 пат. Јас сум Златко Љевски, а ви останете со трансмисијата на канал 103 до крајот на светот. Вие слушате радио канал 103, ова е 544-то издание на Дансе Макабре, во кое што ќе ви говорам за неодамна завршениот Кански филмски фестивал. Имено, имаше неколку иновативни потфати и неколку решенија кои што одлучија да изгледа Канскиот фестивал малку поразлично од минатите години, односно неколку селекции беа ставени во преден план, а други беа морфираа во нешто сосема поразлично. Имено имаше неколку документарни филмови кои што влегоа во официјална конкуренција, што беше новитет барем за оваа година, со оглед на тоа што документарниот филм постепено низ годините се провлекуваше во Канскиот фестивал, започнувајќи од документарни филмови за филмаджи и за музичари, преминувајќи во засебни категории, кај дебитанските автори, така што до турка на крај до официјалната конкуренција, што беше некаков изговор на Тиери, односно директор на Кан, дека и Кан прифаќа документарен филм со отворени врати, и тоа во официјалната беа Four Daughters и Youth, односно Spring, кои што беа филмови кои што пред сега кршеа документарната форма, секој на свој начин во таа нивна докуфикција. Зголемен беше бројот на режисерки во конкуренција, што мене лично не ми значи за квалитетот на филмовите, затоа што мене тој ми е важен, а не човекот кој што стои зад него, најмалку полот, расата, припадноста. Така што според мене погубна е полова стереотипизација и статистика, колку проценти имало мажи, жени и што како и да се декларираат авторите на делата, затоа што мене ме интересира колку од нивните филмови се квалитетни, а не врз основа на полот кој што го работеле нивните автори, така што јас сум од тие бартовците за кои што авторот е мртов и сакам да зборувам за делото кое што ќе остане да живее после нив, така што дискусијата за квалитетот на делото ми е на прво место, барем во рамките, и тоа се биде во рамките на емисијата. Причина зашто е важна конституцијата на жирито е токму овој избор на филмски радикали на чело на жирито кој што беа оваа година, кој одлучува што ќе се издвои, односно предводени беа председателот Рубен Ослунд, кој што го знаете како режисерот на Квадратот и Триаголник на тагата, а во друштво на мојата наомилена режисерка Јулија Докурно, односно авторката на Ро и Титан, засилени од актерите од Америка Пол Дейно и Брил Ларсен, кои ги нападнаа новинарите шо бараат таму на нивниот прес, исто како што Скарлет Јохансон беше нападната од страна на новинарите за суперхеројските филмови во кои што глуми, користењето на соголување за продажба на филмовите. Наспроти нив, Џон Си Рајли ја предводеше втората категорија, освен официјалната, односно фамозната Uncertain Regard селекција, Анаис Демостиер деби остварувањето, додека Илдико Ейниди и Ана Лили Амарпур ги предводеа селекцијата на кратките филмови. Оваа година не забележав дека има проекција на VR филмови. Тоа беше своевиден феномен изминатите неколку години. Очигледно ова е засечено да нема акцент ставено на оваа форма, меѓутоа имаше ЕСИД, селекцијата, како еден вид на конкуренција на гранични филмови, имаше зголемен број на квир филмови, како и непотребни француски филмови кои што по секоја цена се наоѓаат секоја од година во година, ги има се повеќе во рамките на Канскиот фестивал. Миналата година имаше една
протестантка, се извинувам, која се соблече гола и врескаше на цел глас, на која што пишуваше Stop Raping Us со бои на украинското знаме за време на филмот на Джордж Милер, како револт од силувањето кое што го вршеа руски војници во Украина, а оваа година за време на ЕСИД, односно на проекцијата на долгометражниот филм, се појави девојка во сино жолт фустан, која во стилот на Кери, на Брајан де Палма, со боја, односно со вештачка крв, која што ја криеше во нејзиниот градник, под фустанот, ја ги скина врз нејзината глава и истури крвта која се разлеа на неа, како еден вид на протест, врзан исто така за руско-украинската војна, така што секоја година има некаков вид на станд, кој што се практикува и кај домашните филмски фестивали, односно да се привлече вниманието на камерата која што е насочена кон самите звезди кои што се движат по црвениот тепих, да се оддаде внимание на социјално ангажирани проблематики кои што се горлеви теми во широм светот. Оваа година се појавија и доста тричасовни филмови и историски метафикции се разбира, каде што реалноста беше посебно со историјата. Имаше докуфикции, како што напоменав, од секогаш имало, се разбира, меѓутоа за прв пат влегува во официјалната селекција и интересен беше тој однос кој што се воспоставува во нив со реалноста, односно се употребува телото како едно своевидно сведоштво за злоделата кои што се нанесуваат врз него. Исто така имаше филмови кои што филмот како перформанс беше ставен во преден план, од секогаш имало и ќе има, и од секогаш имало аплаузи кои што траеле десетина минути и некој незадоволен кој што ќе протестира, односно ќе негодува за некој си филм, меѓутоа тоа аплаудирање од десетина минути важи за секој филм со оглед на тоа што обожуваат, посебно со оглед на тоа што се там присутни самите режисери и актерската екипа, на еден начин се оддава почит со самиот аплауз кој што го добиваат, кој што кога ќе го погледнете изгледа како да трае вечно. Направив една селекција од 13 филма од главната конкуренција, кој што на еден или на друг начин ми го привлекува вниманието и имам намера да ги погледнам во рамките на оваа година. Се разбира доколку се набава соодветен дистрибутер и може да се погледа дали во киносала. Би преферирал да ги погледам во киносала, меѓутоа ако завршат на некоја платформа, зашто да не се погледнат и таму и ако се наменети за големо платно. Еден од нив е и Black Flies на Жан Стефан Совер. Него го знаеме како режисерот на Johnny Mad Dog и A Prayer Before Dawn. Тој го снима својот филм ситуиран во Нью Йорк, каде што Оли Крос, кој што е глумен од Тај Шеридан, е млад болничар кој што се здружува со Рудковски, односно тоа е ликот кој што го глуми Шон Пен, кој е искусен лекар за болничар, односно за итни случаи. Соочени се со екстремно насилство од лудилото што ги снаоѓа на ангажираните потфати кои ги прават на њујоршките улици, односно ги открива филмот ризиците од работата која секој ден нели им го згрозува нивниот живот. Малтене е еден вид на модерна верзија на Таксистот на Скорсезе, меѓутоа низ призма на брзата помош. Покрај него, како еден од филмовите кои што ги издвојуваме, Club Zero, кој што на прв поглед ме придоби со оглед на тоа неколку карактеристики кои што ги поседува самата премиса. Работен е страна на Джесика Хауснер, неја знаеме како режисерката на Little Joe, потоа Amor Fou, Lourdes, Hotel, Lovely Rita. Односно, во овој филм господица Новак се приклучува на едно приватно средно училиште, каде што започнува курс за исхрана со еден иновативен концепт, менувајќи ги навиките кои што ги имаат младите ученички во исхраната. Значи, без таа да предизвика сомнешка и наставниците и родителите, неколку ученички потпаѓаат под нејзино влијание и се приклучуваат на еден прилично затворен круг на тој така наречен мистериозен Club Zero. Односно, ова е своевидна
студија за развивање на зависности и пред се нездравата практика на зачленување во култ, односно самиот култизам, со оглед на тоа што се промовира на ваква елитно здружение во кое што се издвојуваат неколку ученици кои што нагло одбиваат да се прехрануваат како еден соевиден револт со тоа што се зачленуваат во ова булимична групација. Покрај него ќе го издвоам и Anatomy of a Fall, режисерско остварување на Джастин Триет. Не ја знаете како режисерка на Age of Panic, In Bed with Victoria и поновиот Сибил, односно таа ја освојува Златната палма со овој фестивал, во кој што Сандра, Семјуел и нивниот син Даниел има оштетен вид, една година живеат на оддалечена планинска локација и кога Самуел е пронајден мртов од нивната куќа, започнува истрага за смртта во кое што сомнителни околности наведуваат дека Сандра е една од тие кои што е обвинети. Дали навистина е извршено самоубиство од страна на Самуел или е убиство во прашање на нејзина страна е проблематиката која што разработува наградуваниот филм. Една година подоцна Даниел присуствува на судењето на неговата мајка, односно едно расчленување на односот кој што го воспоставиле неговите родители и баш ме интересира да погледнеме зашто оваа судска драма толку многу се нападнала на жирито, дали овој филм бил нивен безбеден избор, со оглед на тоа што другата алтернатива е прилично радикална и би се сомневале дали навистина би поддржале на пример еден филм кој што е ситуиран во Аушвиц да го наградат и што тоа какви реперкусии би имало и што би зборувало пред се за Канскиот фестивал. И поради тоа го избрале овој безбеден малтене филм, ако може така да се каже, со тоа што убиство кое настанува за време на давањето на интервју на Сандра, односно филм кој што ја разработува проблематиката дали е нејзиниот сопруг паднат или е турнат. Театрално е судењето во Франција, како што се напоменува од критичарите кои што погледна и ставена е Сандра за секој нејзин потфат под микроскоп со тоа што се анализира на нејзините диалози од животот, иако нападот, односно обвинителството нема доказ против неа, само се разработува наративот со кој што ќе се продаде дали таа е или не е всушност инволвирана во убиството. Едноставно има форензично читање на луѓе малтене. Мотив за убиство и кој е собственик да ја пишува приказната на животот се разглобува во овој филм и секако поделбата на трудот со оглед на тоа што и двајцата родители имаат право да капитализираат од нивниот живот. Едноставно е најавен како солиден театрален телевизиски филм или можеби крие нешто повеќе. Да бидем искрен, не ми се допадна толку многу Сејнт Омар минатата година, кој што исто така во централот во неговата срж, во премисата која што всушност ја имаше беше токму тоа францускиот суд, така што процедуралните европски филмови не се атрактивни, барем за мене на визуелен план за гледање заради тоа што си лимитиран со кадри и движења и начинот на кој што се естетизира на судница. Меѓутоа баш ме интересира дали оваа судска драма колку толку ќе биде револуционерна и одлика која што ќе може да се мери со останатите кански победници, барем да биде на исто рамниште со Триаголникот на тагата или па со Титаниум. Се сомневам дека е така, меѓутоа да видиме од како ќе излезе филмот за да може да продискутираме за него. Еден од тие по-независни филмови кои што помина под радарот е Банел и Адама, работен од страна на Рамата Тулаеси. Тоа е нејзино дебют остварување долгометражно. Банел и Адама се заљубени, тие живеат во зафрлено село во северниот дел на Сенегал. Од
надвор од нивниот свет едноставно не перцепираат што точно постои, едноставно апсолутната љубов ги обединува, ќе се спротистави нели на конвенциите на заедницата во која што тие припаѓаат, затоа што таму каде што живеат нема место нели за страсти, уште помалку за брановите кои што и предизвикува нивната љубов. Од пресконференцијата која што ја гледав, авторката кажа дека е израсната во Сенегал, односно дека одела за време на летниот распуст таму, летувале, ама пофалена беше на самиот прес од моите колеги дека прекрасна била фотографијата на овој филм, што може да се забележи и од самите кадри кои што се достапни од него, и баш поради тоа сакам да погледнам како си играле со кадрирањето на ова афричко филмско остварување, а во најмала рака барем да оплакнеме очи. Убаво би било и на големо платно тоа да може да си го допуштиме. Fallen Leaves е ново филмско остварување на Аки Каурисмаки, тој е авторот на Авре, другата страна од Надешта и мал милиона други филмови. Односно, Fallen Leaves ја раскажува приказната за двајца осамени луѓе, глумени од Алма Појсти и Јуси Ватанен, кои случајно се сретнуваат во ноќта во Хелсинки и се обидуваат да ја најдат правата, единствена крајна љубов во нивните животи. Нивниот пат кон ова честна цел, да ја наречеме така, е заматен од алкохолизмот кој што подлегнува човекот на него, бројни изгубени телефонски броеви кои што не се запамтени или запишани, непознавањето на имињата или адресите, како што и бројните општи животни склоности да им ги поставуваат пречки на патот на оние кои што си ја бараат нели својата среќа. Од една страна девојката е отпуштена поради крадење на храна со поминат рок, кој што предизвикува фрустрација, се разбира, кај неа, и представува една нежна трагикомедија за која нели претходно се мислеше дека е изгубена со оглед на тоа што Каурисмаки ја продава како четврт дел од трилогијата за работничката класа, која што беше составена од Shadows in Paradise, Arydale и The Match Factory. Најдобар беше пресод на Каурисмаки, тој е првокласен гомнојадец кој си побара неговото куче, кое што глуми во филмот, да биде во конкуренција за Златна палма за куче и мислам дека доби некое признание. Смета досадно дека му е на пензионерот, па си снима филмови и си доби награда од жирито на Кан. Утопистички свет во корелација со реалноста предвиди овој филм. Овој винтидж пред се филм, романтизер на носталгијата, која 3 пати претходно ја има снимено, пати од формулаичност и удобност на истата, како што може да очекувате, како што е случај со повеќето режисери ветерани за кои што ќе ви говорам во текот на емисијата. Меѓутоа засадува романса насреде капитализам и едно славје на заемно доживување на концерти, тактилни поставености и ситуации каде што колективот си дозволува да биде обземен од убавината на уметноста која што знае во нејзин физички облик да ја слави Каурисмаки. Така што сувопарниот хумор верувам дека ќе биде загарантиран во неговиот нов филм. И само уште 2 филма ќе ви напоменам во овој сегмент. About Dry Graces, тоа е новото филмско остварување на Нури Билџе Чејлан, односно тоа е режисерот на Wild Pear 3 и Winter Sleep, во кој самет е млад учител во едно зафрлено село во северна Анадолија, додека неколку години го чека трансферот во Истанбул, низа настани го натера да губи својата надежда дека тоа ќе се случи, се додека од денот не се запознае со Нуреј. Односно, тоа е млад учител кој што исто така работи во училиштето. Актерката Мерве Диздар се закити со палма за најдобра
женска улога, односно најдобра глума, а Чејлан чекаме да ни го успори времето и да не убие со неговата сувопарна филозофија во овој 3-часовен филм во кој што се напоменува дека 2 сати се држи токму до действието за професорот и за неговото приближување, дозволено или недозволено, во одредена дистанца со неговите ученички, меѓутоа напоменато е дека во последниот пола сат има пресврт кој што го реконтекстуализира ова дело. И седмиот филм за кој што ќе ви го напоменам е Asteroid City, односно тоа е новиот филм на Вес Андерсон, режисерот на последните негови остварувања се Grand Budapest Hotel, French Dispatch, кој што ситуира действието во 1955 година, каде што студенти и родители од цела земја се збираат на еден научен надпревар на кој што учествуваат 5 деца. Тоа е как свој виден спој на одмор, рекреација, комедија, романса на конвенцијата која што се одржува за овој научен собир, односно Junior Stargazer, ако не се лажам, беше насловот, кој што се одржува во еден измислен американски пустински град. Во филмот глумата Шварцман, Скарлет Йохансон, Том Хенкс, Тилда Свинтон, Брайан Кренстон, Едвард Нортон, Адриан Броди, Лив Шрибер, Маја Хок. Се само неколку од звездите кои што се појавуваат таму и светот на звезденото филмско небо. Ќе си добиете симетричен, наивен Андерсонов филм, како што нели сакате да погледнете. Нема да излезе надвор од својата формула, тоа го очекувам од него, се надевам дека ќе ги разочара моите очекувања. Ќе добиете еден пастелен Nope, ако повеќе сакате, односно Nope во контекст на филмот кој што исто така во пустината беше ситуиран минатата година на Джордан Пил. Така што неколку од критичарите го нарекува дека е промашеток на фестивалот, кој што го оддалечува гледачот, говори повеќе за екзистенцијална тага, а не за емоционална. Така што други посочија дека премногу звезди го гушат самото сижење на филмот. Меѓутоа, верувам дека ќе допре до фрагментирани семејства, до наивниот детски поглед на светот и соочувањето на суровата реалност на негов харизматичен начин, така што тоа, ако го исполни Вес Андерсон, верувам дека ќе погледнеме некакво си гледливо филмско остварување. Во секој случај продукцијскиот дизајн ќе доминира и пастелните бои ќе видат во преден план. Тоа е нешто неизбежно и има поигрување помеѓу црно-белата форма и колоритот во контекст на самата начина на кој што се прераскажува самата приказна. Меѓутоа, љубителите на Вес Андерсон кои што слепо го следат во неговите стапки, ги следат во пустината и тоа како ќе го погледнат овој филм и ќе шират фалоспев за него, како и сите други филмови кои што ги обожуваат на господинот Андерсон. Меѓутоа, критичарите не се должни тоа да го прават по секоја цена. Тука ќе направиме на кратка музичка пауза и ќе слушнеме 2 бенда, односно 2 албума. Имено ќе слушнеме 2 композиции избрав од едно EP издание на Ghost. Ghost многу добро го знаат пред се слушателите на оваа емисија, знаат со оглед на тоа што шведскиот рок-н-рол бенд кој што постои од 2006 година, уште со нивните EP изданија беа емитувани во Дансе Макабре и стана своевиден символ на оваа емисија со оглед на тоа што веќе представуваат еден начин на промовирање на жанровскиот филм со оглед на маските кои што ги користат. Ете и Sleep Token има на почетокот на емисијата кој слушавме маски, така што шок рокери се со самите рамки, меѓутоа е некаква комбинација помеѓу хард рок, прото хеви метал и поп сензибилитетот по кој што се препознаени. Имено ќе слушнеме композиција од нивниот албум кој што се обработки, односно една обработка на Stranglers ќе слушнеме, односно Hanging Around ја слушаме и ќе слушнеме Phantom of the Opera, односно обработка од првите албуми на Iron Maiden. Ова се композиции кои што се наоѓаат на нивното издание Phantomim. Потоа ќе слушнеме неколку композиции кои што се наоѓаат на едни музички ветерани кои што се враќаат на сцената со албумот Congregation of Annihilation. Имено ќе слушнеме композициите Another Judgment Day, Pick a God and Pray и Children of the Lie на бендот Metal Church, а станува збор за американски heavy metal бенд
основан во 80-та година, кој што на почетокот се оформени Сан Франциско, Калифорнија, меѓутоа функционираат од Вашингтон и нивното студиско издание Congregation of Annihilation е издадено, ако не се лажам, 13 студиски албуми по ред, со тоа што Марк Лопес и неговата весела дружина и тоа како знаат да удрат со нивните моќни рифови, така што се држат до старошколската практика на моќноста која што треба еден метал бенд да ја поседува во контекст на рифовите кои што ги нудат, така што со впечатлива брзина и висок вокал, за тоа што е препознатлива за Metal Church, ќе слушнете од трите композиции на нивното одлично студиско издание Congregation of Annihilation, кој што најдобро сведочи за тоа што значат Metal Church. Ги слушаме Ghost и Metal Church и потоа се враќам во итер да ви говорам за преостанатите филмови кои барем на хартија делуваат интригантно од 76-тото издание на Канскиот филмски фестивал. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Дансе Макабре со своето 544-то издание посветено на 76-тиот поред Кански филмски фестивал. Ви составив една листа од 13 најатрактивни филмови за гледање од официјалната селекција. Еден од нив е и барем сега еден од филмовите кои што најмногу сакам да погледам, The Zone of Interest, режиран од страна на Джонатан Глейзер, кој што нема многу филмови за себе, меѓутоа кога снима филми, тоа како остава длабока трага во филмската историја. Негови се разбира прекрасните брат, Sexy Beast и Under the Skin. Under the Skin е последното негово филмско остварување пред овој филм. А The Zone of Interest е филм за комендантот на Аушвиц, Рудолф Хос и неговата сопруга Хедвиг, кои што се трудат да изградат животот нивните соништа заедно со своето семејство во куќа која што има градина и се наоѓа токму до логорот во Аушвиц. Генералот во Аушвиц, кој што жена му ја нарекува кралицата на Аушвиц, живеат живот на едно германско нуклеарно семејство во рамките на Втората светска војна. Филм кој што започнува со црни екрани и ужасите на кампот кој што се случуваат надвор од идиличното поминување на животот во дворот и во градината, односно е едно богатство за очи и мисли кое што, како што е секој нов редок филм на Глейзер, така што очекувам радикализација која што ќе го оправда добиената награда Гран При на фестивалот, која што е втора по значење зад Златната палма, односно Палм д'Ор. Филмот свесно бега од визуелното насилство, како што тоа станува збор за повеќе филмови кои ги забележуваме оваа година, ама злото е прикажано со помош на аудитивниот атаки со монтажата. Радикален може би бил премногу за да биде избран како победник и прашањето го поставува што тоа би говорело за какви филмови се промовираат на Канскиот фестивал. Мора да се задоволи со Глейзер со Гран При наградата, иако очекував од радикали какви што се Рубенс и Јулија дека дефинитивно ова ќе биде филмот кој што на нив најмногу би им се допаднал, меѓутоа затоа е непарен број членуваат во жирито и нивниот збор не може да биде последен кога треба да се надаваат и да одлучуваат кој ќе го носи приматот. Меѓутоа да се биде во друштво на победниците на Гран Прито воопшто не е мала работа со оглед на тоа што Zone of Interest е заедно таму со Close, со A Hero, со Compartment Number 6 и со филмови како што се Solaris и The Sacrifice на Тарковски, како и Once Upon a Time in Anatolia Начела, например, или па Reality и Гомора на Гароне. Така што во прилично добро друштво е Zone of Interest, за тоа не треба да се грижиме. Покрај него ќе го издвојам и Last Summer,
тоа е режисерско остројување на Кетрин Бревилат, се извинувам, таа е авторката на култните романса Fat Girl и Anatomy of Hell. Станал збор за ремейк на скандинавскиот Queen of Hearts, кој што исто така играше во нашите киносали пред неколку години на филмските фестивали. Во кој Ана е почитувана адвокатка која што живее во Париз со нејзиниот сопруг Пиер и нивните две мали ќерки, односно заедно со нив доаѓа Тео, тој е 17 годишниот син на Пиер од претходниот брак, кој што се вселува во нивниот дом и до крајот на филмот Ана започнува афера со него. При тоа таа ризикува да ја загрози нејзината кариера и да го изгуби семејството. Тео е од една страна во кревка годишна возраст, како што одминува времето, врската станува и постепено деструктивна. Така што ова е еротска мелодрама во манирот на, како што знае најдобро да ги реализира Брелјат, меѓутоа и најдобро може да се изрази, меѓутоа ме интересира што таа всушност ќе придонесе со нејзината естетизација, односно дали ќе ја радикализира со оглед на тоа што оригиналот има еротски набој и прашање е колку е всушност нејзиниот филм дидактички, односно колку е задржан амбигвитетот кој што беше во оригиналниот филм и важен е се разбира со односот со трансгресијата која што го има, со оглед на тоа што ова е нов филм, не знам колку е нужно да има европски ремейк на истиот заради тоа што е пред неколку години. Меѓутоа едно е како скандинавците приоѓаат на еротиката, друго е како Брелјат ја соголува на низините основни координати и критериуми кои што знае да ги направи, односно да и малте не да ја банализира и да ја сведе на нееротски чин, односно трансгресијата кај неја е тоа што еротиката ја сведува во рамки на механизација и со тоа што ја истражува пред се празнотијата на ликовите кои што ја изведува. Така што ме интересира каков ќе биде нејзиниот пристап на ремейкот на Queen of Hearts. May December е режисерско стојување на Тод Хейнс, го знаеме како авторот на Carol, Safe, Velvet Goldmine. Филм во кој што за да се подготви за својата нова улога, позната актерка доаѓа да ја запознае таа која што треба да ја игра во на големиот екран, се извинувам, чишто сентиментален живот го запали пред се таблоидите, односно ја фасцинираше Америка 20 години претходно, со оглед на тоа што и таа во минатото била во една врска во која што била со помлад дечко, така што баш поради тој куриозитет кој што влече од корени од реалноста, ја инспирира оваа актерка за екранизацијата на самиот настан да исклоп, да ја портретира и да ги научи низините манеризми, запознавајќи се подобро со неа, што значи дека Натали Портман е актерката која што глуми актерка, Джулиан Мур е таа која што има односи со помладите од неа, така што имаме две опасни актерки и очекувам да продре до тие неискажани семејни проблеми во врска со годишна дискрепанца помеѓу партнерите, како што само Тод Хейнс може да продре во дисфункционалноста на овие семејства и неискажаното пред секое што се крие во нив. Еден од победниците на минатогодишните изданија на Канскиот фестивал, Хироказу Корееда, се враќа на него, овој пат со Монстер. Тоа е авторот кој што ги има претходно снимено Брокер и победникот Shoplifters, кога низиниот мал син Миното почнува да се однесува чудно, неговата мајка чувствува дека нешто не е во ред со него, откривајќи дека наставникот е одговорен за неговото однесување, таа влегува во училиштето барајќи да знае што точно се случило, за да се однесува така како што се однесува, но како што приказната се одвива низ очите на мајката, учителката и детото, вистината постепено излегува на површина. Добитник на Златна палма
е меѓународно признатиот режисер Корееда, кој што се враќа овој пат со деликатна една моќна трагателна приказна за љубовта, пред се должноста и социјалниот конфликт и тајните кои што ги има во семејствата. Награден е со Квир Палма и Палма за најдобро сценарио за филмот кој што е работен со една Рашомонова перспектива. Покрај овие филмови ќе го напоменам и Perfect Days на ветеранот Вим Вендерс, авторот на Парис, Тексас, уште еден пензионерски режисер, каде што снима филм за Хирајама, кој што работи како чистач на тоалети во Токио и е задоволен од својот едноставен живот, го следи структурираното секојдневие и слободното време кое што го посветува на страста кон музиката и книгите. Хирајама исто така ги сака и дрвата и фотографијата, поголем дел од неговото минато постепено се открива преку една серија на невообичаени средби, а Коджи Јакушо се извинувам, беше награден за најдобра машка улога. Идеализиран е и овој филм со симплистичкиот начин на живот кој што го има протагонистот во него. За некого е доволно да живее во чиста средина за да биде исполнет. Верувам дека не е таков случајот со хигиеничарите на тоалетите во нашата држава. Така што само јапонските тоалети верувам дека содржат чуда и се почисти дури од нашите хотели, така што сосема друг концепт е ова кој што не може да се поимаме и се надам дека Вим Вендерс ќе може да ни овозможи каде лежи убавината на едноставниот живот. А додека сме кај обичниот Everyman, тука го имаме уште еден ветеран, односно Кен Лоуч, кој што го сними неговиот нов филм The Old Oak. Кен Лоуч е авторот на I, Daniel Blake и Sorry I Missed You, односно стариот даб е едно посебно место, не само што е последниот паб кој што постои на северот на Британија, туку е единствениот преостанат јавен простор каде што луѓето можат да се сретнат во некогаш просперитетна да се видам рударска заедница која што сега запаја во тешки времиња и во еден 30 годишен надолен пад. Тиџеј Балантен, кој што глуми Дейв Тарнер, е газда кој што се зафаќа со стариот даб со последните сили, а неговиот пап е загрозен уште повеќе кога ќе стане спорна територија по пристигнувањето на сириските бегалци кои се сместени во селото каде што се наоѓа патот. Така што Тиџеј се сретнува со младата сирика Јара, глумена од Ебла Мари и со незината пред се камер. Дали можат да најдат некаков начин двете заедници да се разберат, треба да знаеме од новото остварување на Кен Лоуч, така што се развива една длабоко трогателна драма за губата, за стравот, за тешкотијата да се најде надеж, да се започне живот од почеток на протераните. Секогаш бил ангажиран овој пензиониран режисер кој што ги решава неправдите на светот со помош на неговата филмска леќа со која што управува Роби Рајан. Едноставно емпатија со бегалци по секоја цена не треба да се воспостави на еден филм кој што се соочени се разбира со расизам каде и да одат. Меѓутоа едноставно Кен Лоуч сака да живее во подобар свет кој што ќе може да погледнеме низ неговата камера. Значи имаме социјален реализам, односно психолошки реализам и исчекорува од овој филм со една своевидна парабола која што излегува надвор од формализмот кој што го знаеме за неговите социјално ангажирани филмови. Освен овие филмови, официјалната селекција беше прикажан и A Brighter Tomorrow на Нани Морети, La Chimera на Елис Рорвачер, односно филмот за италијанските крадци на гробови, тоа е режисерката на Хепиес Лазаро, потоа филмот Firebrand на Карим Аймос, Kidnap на Марко Белокио и The Pot of Fe на Тран Ен Хунг, односно тој е виетнамецот кој што филм за фетишот на готвењето, како и неколку француски режисери кои што имаат своји филмови во главната конкуренција, каде што се најдоа и два документарни, кои што едниот е Јут, документарот за шивачки на кој што им е одземено дејството. Уште еднаш напоменувам, Palme d'Or добитник е Anatomy of a Fall на Джастин Трид, Гранд Прито го доби The Zone of Interest на Джонатан Глейзер, награда од жирито Foreign Leaves за Аки Каурисмаки, најдобра режија Тран Ан Хунг за The Pot of Fe, а најдобра актерка Марве Дизџар
за About Dry Graces на Ceylan, најдобар актер Коджи Јакушо за Perfect Days на Wim Wenders и најдобро сценарија за Юджи Сакамото за Monster на Хироказу Корееда. Така што тука ќе направиме на кратка музичка пауза и го слушаме најагресивниот бенд за вечера кој што можем да ви го понудам, односно ги слушаме скандинавските блек металци кои што ни доаѓаат од Норвешка, односно култните Immortal, кој што се појавија со нивниот 10-ти студиски албум, издаден за Nuclear Blast. Претходниот албум беше Northern Chaos Gods од 2018, значи се враќаат 5 години подоцна со War Against All, албумот кој што ќе ја слушнеме насловната тема, а доколку имаме време се разбира дека ќе ја слушнеме и War God и насловната тема на самиот бенд, односно Immortal. Така што од овој бенд денес само Демонас од основачите е тој кој што ги пишува лириката, вокалите и гитарите за овој бенд. Така што во продолжение ги слушаме блек металците Immortal и потоа се враќам во за да ви споделам одредени спецификации за филмовите кои што се појавија на Канскиот филмски фестивал, кои што може би ќе привлечат вашето внимание. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Дансе Макабре со своето 544 издание, посветено за новата едиција на Канскиот филмски фестивал, односно новото 76-то поред издание на фестивалот. Станува збор за ви направив една листа на 13 филмови кои што сметам дека се важни да ги погледнете од официјалната селекција, а само да напоменам за фестивалот кој што се одржува 16 од 27 мај дека има и други селекции во кои што беа прикажани огромен број на филмови. Надвор од компетицијата на официјалната селекција беше прикажан Killers of the Flower Moon, односно тоа е новиот филм на Мартин Скорсезе, во кој што главните улоги се на Леонардо Ди Каприо, Роберт Де Ниро, Джеси Племенс, Брендан Фрейзер, односно станал збор за убиства кои што се случуваат во Оклахома по откривањето на нафта во 20-тите години на земја кај што живее домородно население, со тоа што белците се мафијашите во овој филм, ако повеќе би сакале, со оглед на тоа што гангстерски филмови работи Скорсезе, така што падот на моралот и убиствените нагони ги има дефинитивно луѓето кои што доаѓаат да ја одземат земјата која што им припаѓа на домородците со цел да ја искористат нафтата која што е пронајдена таму. Покрај овој филм прикажан беше и Жан Дюбери, односно тоа беше филмот со кој што се отвори Канскиот фестивал, режија на Мајвен, актерката која што глуми куртизаната која се искачува во хиерархијата на францускиот дворец со својата убавина, најпрвин заведувајќи го Луи 15 глумен од Џони Деп на пресконференцијата. Повеќе прашања имаше за однесувањето на Џони Деп надвор од рамките на филмот и како тоа е отфрлено од Холивуд и како се чувствува да биде одметникот кој што не може да глуми таму. Повеќе прашања доби тој отколку што воопшто се зборуваше за самата содржина филмот. Потоа прикажан надвор конкуренција беше Индиана Джонс and the Dial of Destiny во режија на Джеймс Манголд со Амин од Спилберг, каде што го подмладиле Харисон Форд со AI, се појавил филмот и Фиби Волер-Бридж, и Мац Микелсен, и Антонио Бандерас. И на пресконференцијата најдобриот коментар што можеше Харисон Форд го даде за филмот, кога сите ние сме се договориле дека англискиот јазик е универзално разбирлив јазик на кој што сите ние ќе се обратиме доколку решиме да комуницираме во таа бактинова дијалектика, односно ако сме испраќачот и примаќот на информации како што тоа Десосир ни го посочуваше во лингвистиката. Арно, ама французите сакаат на француски да зборуваат, така што сите репортери надвор од Америка се обраќаа на англиски јазик и во еден миг еден француски репортер речи да се одбрани гордоста и да постави прашање на француски, на кој што Харисон Форд ноншалантно му одговори: извинете, не ми е добар шпанскиот, ако може да го повторите прашањето на англиски, што беше еден прекрасен шамар кој што беше зададен на францускиот новинар да си го симне своето его и да се однесува како што доликува.
Elemental беше анимираниот филм на Pixar кој што беше затворен филмскиот фестивал на Кан, а за ТВ серијата која што беше прикажана на фестивалот The Idol, дефинитивно ќе ви говорам во мојата друга емисија ТВ 103 посветена на актуелни и квалитетни ТВ серии, работена од Семи Левингстон, човекот кој што стои зад Еуфорија. Сценариото е на The Weeknd, а глуми ќерката на Джони Деп, со тоа што разработен со односот на поп звезда и незиното гуру за самопомош. Исто така надвор од конкуренција беше новиот филм на Виктор Ериче, Close Your Eyes, станува збор за режисерот на култниот Spirit of the Beehive, кој што се враќа на филмската сцена со ново остварување, во кое што се и врши една потрага по исчезната ќерка, каде што има филм во филм, уште еден филм кој што трае 30 сати, метамодернистички филм кој што се наоѓа во селекцијата премиера. Не би било ова емисија посветена на жанровскиот филм, доколку не би разговарали за Midnight селекцијата, односно за филмовите кои што жанровски филмови кои што беа прикажани во овие рамки. Acid е режисерско стварување на Just Филип Под, односно тоа е француски филм, тоа е режисерот на одличниот The Swarm за кој што ви говоре во рамки на оваа емисија, а Acid е филм во кој што за време на еден топлотен бран од чудни облаци почнува да паѓаат кисели дождови, предизвикувајќи пустош и паника низ цела Франција. Во тој предапокалиптичен свет на девојка и нејзините разведени родители мора да ги здружат силите за да се соочат и да се обидат со напаста и да се обидат да избегаат од оваа климатска катастрофа. Претходно Just работеше еден краток филм, ако се сеќавам со тоа име, меѓутоа станува збор за една семејна мелодрама со научно-фантастични хорор конвенции. Хипнотик имав можност да го погледнам, тоа е ново режисерско стварување на Роберт Родригес, во кој што детектив глумен од Бен Афлек се затекнува во една надолна линија на губење на неговата свест, додека истражува низа на злосторства кои ја нарушуваат реалноста, односно мистериозно поврзани со неговата исчезната ќерка, потпомогнат од еден психички надарен психичар, односно физичар, односно психик, тоа се извинувам како што е наречен, видовита жена. Тој го гони едно смртоносно сениште за кое што верува дека го држи пред се клучот за да ја најде неговата ќерка, само за да открие дека има една друга игра која што се одвива позадината, односно филм за хипнотиците, односно луѓе кои што може да ја променат туѓата свест, односно туѓиот поглед на стварноста, го менуваат на тој начин кој што ги манипулираат да прават работи кои што не сакаат, например, или не се нивна волја, така што ова се надарени менталисти кои што земаат превласт врз туѓото свест, така што во борба е самиот Бен Афлек со Александр Фихнер и останатите актери кои што имаат моќ и да ја манипулираат и неговата свест со оглед на тоа што иако има своевиден имунитет. Не ми се допадна многу овој филм со оглед на тоа што Роберт Родригес едно 20 години нема снимено филм за возрастни и сметам дека го има загубено темпото и начинот на работа и има направено една блага верзија на Inception за сиромашни, ајде така да го наречам, со оглед на тоа што не би можел повеќе да дискутирам за овој филм, заради тоа што треба да напоменам други филмови кои што можеби ќе ве заинтересираат повеќе. Кенеди е еден од нив, можеби, режисерско стварување на Анурак Кашниар, односно тоа е режисер од Индија. Кенеди е представува поранешен полицаец кој што има една несоница, кој што долго време се мислел дека е мртов и се уште се протнува и работи во тој корумпиран систем додека бара откуп за да може да преживее. Покрај него и доста интернационална е оваа селекција, имено во помеѓу 5 Midnight филмови се појави и The King of Algiers, режисерско стварување на Елиас Белкедар.
филм за Омар, познат како односно Омар Јагодата, кој е старомоден разбойник, принуден да побегне за Алжир и таму живее одсиден криминал, придржан од неговиот познат помошник Роджер. По децении владење со француското криминално подземје, тие мора да се помират нели со нивниот нов заеднички живот, кој што досега нели бил живот на разврат и насилство. И овој филм е на љубовна приказна, е на броменс меѓу двајца мажи, романса меѓу еден маж и жена. Така што жанровска тропа е таа поимањето на силеџијата, односно овој криминалистички потфат, повеќе наративно средство отколку што е автентичен самиот субјект, односно вистинскиот протагонист во овој филм е всушност љубовта и прогонот, односно екзилот. И последниот филм од Midnight селекцијата е Project Silence, режисерско остарување на Ким Тие Гон, негов е The Pot и The Sunshine Boys, јужнокорејски филм, приказна за луѓе кои што се борат да преживеат против неочекуваната закана која се појавува пред нив додека се заробени на аеродромски мост на работ на колапс во една густа магла, каде што невозможно се види ни педа напред, меѓутоа се појавува едно чудовиште од неа. Така што имаме неколку надприродни феномени, имаме криминалистички филмови кои што беа избрани во полноќната селекција, колку е адекватно што на полноќи ви говорам за нив. Покрај нив победникот во категоријата Uncertain Regard, исто така филм кој што и тоа како сакам да го погледам заради тоа што сум љубител на coming of age филмовите, е How to Have Sex во режија на Моли Менинг Уокер од Обединетото кралство. Почестна Палм д'Ор добија и Харисон Форд и Майкл Даглас, а Фипресци доби во конкуренција од филмовите The Zone of Interest на Джонатан Глейзер. Саундтрак на Кан доби Мика Леви за исто така Zone of Interest, а Златна палма за Куче доби Меси, како е што го глуми Снуп во Anatomy of a Fall. Најдобра гран при на жирито доби Алма за Fallen Leaves, документарна доби Four Daughters на Курен Бен Ханија и ако не се лажам, во документарната програма беше и The Mother of All Lies на Асмаe Ел Мулдир. Реставрирани беа ретроспективите на Калигула, односно The Ultimate Cut, кој што погледа на неколку мои пријатели филм од 1979-та. Spellbound на Хичкок беше реставриран од 45-та, Жак Ривет и неговиот L'amour fou од 69-та. Исто така беше на почетокот на фестивалот прикажан во реставрирана форма на Озу 2 филма беа реставрирани, односно The Munekata Sisters и Record of a Tenement Gentleman, потоа Phony Wars на Годар беше прикажан од оваа година, така што посхумно, Man Ray и неговиот Return to Reason и Андреон на Костурица доби своја реставрација. Добивме и женска верзија на Конан во Queer фазон на Бертранд Мандико во Directors Fortnite. Стив Маквин го прикажа своето 4-часовно издание именувано како Occupied City за окупацијата на Амстердам од нацистите. Потоа Вим Вендерс имаше уште еден свој филм, односно Анселм, работен во 3D, за сликарот Анселм Киефер, значи се враќа и во 3D форматот кој што претходно има работено пина. The Daughters of Fire исто така беше прикажан Педро Коста, краток филм за сестри кои што се разделени од ерупција на вулкан. Алмодовар имаше нов филм со Strange Way of Life, вестерн со Пабло Паскал и Итан Хок во главната улога, негова верзија на Brokeback Mountain. The Nature of Love на Монија Чокри беше канадски одговор на Worst Person in the World од Uncertain Regard категоријата, потоа се прикажа и The Animal Kingdom на Томас Кейли, францускиот лобстер, каде што луѓето мутираат во животни. Потоа The Book of Solutions на Мишел Гондри исто така беше прикажан во Fortnite селекцијата. Режисер кој не може да сними филм во овој филм е опфатен. Потоа секако дека Хонг Санг Соу има нов филм на Канскиот фестивал и на Our Day го прикажа 12-ти негов филм на Канскиот фестивал во една од селекциите. The Feeling That the Time for Doing Something Has Passed на Джоана Арноу беше филм за една BDSM врска која што има своја нова димензија. И The Delinquents of Rodrigo Moreno беше составен дел од Uncertain Regard, уште еден 3-часовен филм
за грабеж, односно хајст, кој што е комичен, спорадичен и меланхоличен. Документарци кои што беа наменети за филмаджи, односно за филмски работници, за музичари, секако дека беа Godard by Godard, потоа Room 999, Lee Fullman, A Road Less Traveled, 100 Years of Warner Bros, двочасовен филм кој што имав можност да погледам за историјата на Warner Bros и секако Michael Douglas, The Prodigal Son беа прикажани на 76-тото издание на Канскиот фестивал. А кај нас, доколку сте заинтересирани да погледнете што се случува на културно поле, топла препорака од моја страна е да присуствувате на 13-тото издание на Филозофскиот филмски фестивал, кој што ќе се одржи од 2 до 9 јуни во кинотека на Северна Македонија, тоа што јас имам предавање, моје излегување и видување на The Tenant, односно Станарот на Полански, кое што ќе може да го проследите во среда на 7 јуни, така што нема да добиете издание на Дансе Макабре, заради тоа што ќе може да ме пронајдете во кинотека, кога ќе ви говорам за филмот на Полански. На 10 јуни се одржува четвртото издание на Metal Discharge, на ракометното игралиште во Битола, каде што настапува Demency Violent Chapter, Shock Troopers, Lucent, Conspiracy и Mamut. Ова година исто така може, односно ова сабота се извинувам, може да присуствувате во Valhalla барот, каде што ќе настапат Седатив од Република Српска и Димиш од Македонија. 22 издание на Офес започнува да се одржува на 7 јуни и трае до 10 јуни во Националната опера и балет и Младинскиот културен центар, а исто така во рамките на престојниот период може да и погледнете ова сабота концертот на The Local Blue во Джези, започнувајќи од 21 часот, потоа 17 јуни, 18 јуни се одржува Strip Trip фестивалот во Скопје, Младинскиот културен центар. The фестивал се одржува 30 јуни до 2 јули во Дојран и секако на 2 ноември во Скопје доаѓаат Аморфис, нивната Hello Tour како составен дел од промотивниот настан во Младинскиот културен центар посветен на таксират. Ова, заедно со останатите епизоди на Дансе Макабре и на TV103 и на Видеологија, трите емисии кои што имам можност да ги работам, се може да и пронајдете на линкови на Mixcloud и на YouTube на моето име. Така што јас сум Златко Ѓелевски и го затворам 544-тиот гримоар на Дансе Макабре и го враќам на полицата кај останатите изданија кои кријат тајните на универзумот. За крај ги слушаме Shoegazerите Сон со 3 композиции кои што се обработки на Depeche Mode од нивниот последно студиско EP издание Fate, именувано композиции кои што многу добро ви се познати, односно Enjoy the Silence, Personal Jesus и Policy of Truth. Така што до наредното издание на Дансе Макабре гледајте филмови со отворени очи и вклучен мозок. Чао!